Штурецот и мравките. Си беше еден штурец и беше многу мрзлив. Во лето, обично седеше во сенка и дремеше, замавнувајќи со еден мал лист како со лепеза. Така се разладуваше за време на летните горештини. Често си размислуваше колку е среќен и колку животот му е убав. Им се подсмеваше на вредните мравки и гасеници кои собираа храна за зима. Премногу е топло, драги пријатели, за работа, а и животот е поубав кога се одмораш, велеше штурецот. Еден топол ден и рече на една мравка: "Остави ја работата, другар. Ајде да се забавуваме и да уживаме во животот." Но мајката мравка им беше наредила на сите мали мравчиња да не го слушаат штурецот. Им кажа дека не е убаво да се одмора кога има работа. Ќе има време и за одмор, но сега треба да се собере храна за зимата, им велеше мајката. По летото пристигна есента. Мравките и понатаму вредно собираа храна и си правеа за солниште, а штурецот и понатаму свиреше и пееше. Кога падна првиот снег. Со првиот снег пристигна и суровата зима. Штурецот немаше ниту за солниште, а немаше ниту храна. Постојано си зборуваше: "Колку бев глупав, зошто не собирав храна како мравките и гасениците? Сега сум гладен и многу ми студи." Беше премногу доцна за штурчовото покаяние. Сиромавиот штурчо умираше од глад и студ. Во снегот го пронајдоа едни мравки. Го доведоа во мравјалникот да го најадат и да се загрее. Добрите мравки му дадоа на штурецот топла супа и ќебе за да се загрее. Мајката мравка со прекор му рече: "Се надевам дека сега свати зошто мораш да работиш кога е време за работа. Доколку во летото собираше храна, сега немаше да гладуваш." Штурецот беше посрамен. Сите ги замоли да му простат и им се заблагодари на помошта. Им свиреше и пееше на добрите мравки, советување дека повеќе нема да биде мрзелив.